Вие гледате Дебели Гикови. И здраво на сите, вие гледате Дебели Гикови со Марио Не и така, бе, Огнен. Дебели Гикови. Чекај, клапа да се клапне, ајде. Здраво, здраво и од мене. На гости ги имаме Кире и Јане. Јане. Ти го имаш Јане Кире, ја го и имам, Кире. не. Јане и Ја го имам Јане, Кире, ти го имаш Да, Јане. јас сум кај тебе. Да, малце ви се извинувам за имињата, некако така ми да. Ајде. Ајде. Здраво, Ајде. здраво. Здраво. Со сокче, ајде, со сокче. Сокче, малце. Со, како се вика, со Здрави, газоза. Газоза сакаме спонзорство. Да. Како Па и- сте, момци? Добро? Добри, добри, супер. Да видиме Добра, на добра. гости мало. Ако, Гости го ако имаме шубави овде. лид гитаристот на Pitchwise и Ади. и црниот Вейдер. И мустаќот. И мустак. Е, ја бе, пократки, е. Да, Затоплува, прва емисија, затоплува. летно време доаѓа, ајде, Аирлија, нека од следна емисија надвор снимаме. А само што затоплува, брат, со ова, види, леле, леле, колку е добро столче. Ау! Така, може да се. Јас се договорив дека овака ќе Најубаво, ќе најбољи емисија кадар. Од денес. А, баце, Еј, прво ќе даваме, ќе правиме giveaway или Па, прво па, ќе ајде. си правиме муабет со гостите? Ај па муабет, на дури ја го емисија? наместам giveaway-от, па на крај ќе го даваме каде. На крај. На крај, бе. Не, бе, на крај. Или Е, да па, ги ајде, бе. држиме да ги држиме у известност да гледаат или Чекај бе, чекај, ќе готово е. слушнат па ќе Ти збори си, ја копирам тука за giveaway и све што треба. Шо? Најави ги Руж Браш, ја што го викам и Зашо бе Руж Браш? Имам другар, ми вика, брат, абе, кај ме, у The Cube работи, ми вика, имаме, ни дојде еден спонзор. Кој ни дојде? Кој ви дојде? Руж Браш. Што е Руж Браш, бе? Па еве го Руж Браш. И од тоа таму ми остана Руж Браш. Руж. Тука е негде, бе? Да, Тука бе, е да. негде со бои. Руж. Јане и Кире. Јане е цртачот, Бојач. бојачот, Бојач. Кире е, само Кире, извини, вака малце ја идам, вака. Кире е дизајнерот, да кажам. Така? Принтачот. Принтач. Принтачот. Човекот што ги Поедноставно. прави, што ги принта фигурите. Не знам со кој прв да почнам, како Марио? Што, со кој сакаш? Help. Двајца сме, од кај сакаш почнеш. Сакам од првим дека поише, извини, поише се разбирам у 3D, поише. За цртање, брате, за бојање, тоест најискрено, ја да Функо да земам да бојам, ќе го треснам од земја и ќе си идам. Толку живци имам за бојање. А тоа е големо. Да. Тоа е големо. Едино што може, брат, да ми го дадеш ти Функото и да пишеш овде со кеци, да ми ја дадеш кец бојата, оваа боја дека треба. Знаеш, ко боинки не Да, бе, да. За деца, е. До боинки сум, со боење до боинки сум заглавил, брат. Толку понатаму Слушај, никако. битно е во линијата само да останеш, кога ќе боиш, да не излегуваш надвор од линијава. Нишо бојке. Знам, ама никад Шлакај, не журо. останам во линијата, Журо, брат. шлакај. Ама, знаеш, онака си починам супер, знаеш, само так ќе му дам, ај, ништо. Готово, Батали пропаднато. таа работа. А 3D принт повеќе се разбирам дека дома имам 3D принтери, ради тоа ќе почнам со Кире. Кире, што 3D принтер имаш и муабетот ми е дали ти е со што филамент користиш кога принташ? Абе, вака, Да, дали е смола или е она Е, па и ПЛА? да. Имам Добар. два вида, значи едниот е со тој ПЛА FDM принтер и уште друг вид со смола што принта. Е, сега овие поситниве работи ко Поситните фигури со смола, со да. смола, зашто таму излагаат многу добри детали, што не може да се Пробал ја постигнат со овој ПЛА, другиот. Со ПЛА сум пробал, Да. ситно, тоа е Не излага конци на ништо. сите страни, човече. Го вадиш онака и викаш, нале. Флеуѓура, Тоа е за покрупни работи. Тој принтер за Си испринтав пред некој ден држач за слушалките за плеката, брат. И? Држат? Топе. Да, бе, брат, си го ставив као што е плеката вака и као му дојде, си го ставив топ. Ако Чиста сакаш ќе работа, ти бе. испринтам. Па Нема не може, слушалки. Нема слушалки. Абе, за самата конзола испринтај ми. Што? Па не знам за ѕид да си ја закачам, на пример. Добро, бе, може. Готово. На Ама ќе треба со метал да принташ. На биро од страна. Не бе, брат, држат тие што ти е на тебе. Е, па добро, бе, добро, ќе ви испринтаме. Да, готово. Како и се да е, договори. Јане принта нешто многу интересно, што дали си единствено држава што прави диорами? Вакви диорами од овој тип, да. Да, единствен. Извини, ќе ве прекинам малце. Ајде. Моделот го наоѓате на интернет или го правите вие? Не, на интернет. Све наоѓаме на интернет, се купени многу од моделите. Добро. И тоа е тоа. Значи ја наоѓаш на интернет, ја симнеш, ти ја принташ во 3D принт, му ја даваш, он ја бои и правам сцена. Тоа е тоа. Е, супер. Значи, Јане ни донесе, ова е за мене, не ми ја кради. Не ми ја кради. Да видам. Кумот мој се бави со нешто вакво и си купи за тревата, за да биде нагоре, да биде као трева, нешто со струја, статик апликатор, да. Е, статична трева. Нешто така. И ми ја побара сега фигурата, не ја носам нормално. Нинџа Желке што имам Last Ronin, да ми направи, му ја давам фигурата, он као позадината ми ја прави тие Да. А и тој диорама, да, сцена е. Да, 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 и кај него ми е треба да ми ја завршим, мада чисто сумнам дека до роденден ќе ми ја заврши. Оги, ќе бидеш ли љубезен да покажеш шо е фактички диорама? Вака, диорама. Пошто е многу малецко и мора пред камера. Да, да, од прво вака ќе го покажам јас ова. Позади на кутијата има упатство како се вади диорамата, за да не ја оштетиш при вадење. Сега ќе го покажам тоа. Ајде, покажи го, те молам. Која камера сме? Овде сме. Еве. Зумирај бе, маца, па ти. Добро, веќе, ева, ева. Добро, ќе се стопираат, не мора да ги чекаш. Дури си таму отвори да видат што се дешава. Не бе, ќе си седнам и вака, дечки. Ево, вака. Ова е тортичка, фактички. Да бе, да го Парче торта од кај него. Го влечеш, ево, вака. Ево, вака. Кире, пушти кадар, се исповлекува, ево, вака. Леле, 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 леле. Доле, ево, вака го фаќаш. Чека. О, не знам како беше на Хало музиката. И мислам дека стварно ова е прекрасно. Хало. Леле, леле, леле. Те погодив со Хейло, а? Да. Одлично. Само со фокусот си имаме. Добро бе, добро, Хало. Проблем мал, ама нема везе. Ќе иде. Ќе иде на емисија. Марио, ти го Стави ми го, стави ми го, да не го фаќаме. Ќе го ставам само. Те молам во кутија. Стави го во кутија, те молам, па дај ми го. Еве го. Остај го средина, нека се гледа. Ето така. Јане, кажи ни, маца, поише шо е фактички диорама и од каде доаѓа, шо се дешава, од кај дозна, на пример, ти за ова? Диорама е, да, не знам како да го објаснам, не знам дали имаме македонски збор за тоа, али јас го преведов сцена. 3D сцена. Ти декви? Така. Чи замрзната слика, ама во 3D. А јас почнав со ова, нормално, ко секој дизајнер во животов си барат хоби некое креативно, да си се надополниш со работава и со хобиво. Пред тоа фотографија бев и нешто ми издосади тоа. Па реков, ај нешто друго барам и најдов miniature painting се вика, значи боење миниатурни фигури. Многу мали, тие се ко овие, 3,5 сантими. Така. И почнав со тоа и некако, знаеш, и то монотоно е, фигурче боиш го оставаш, фигурче боиш го оставаш. И ми тргна работава да правам сцени, па открив дека се вика диорами, па после продолжи работава со шопинг и трошење пари. Најубавото. За опрема, за све. Али да, оттаму е, значи, буквално ми требаше нешто да се тргнам од монитор, тастатура и маус. Дали е поврзано, на пример, многу со Warhammer? Да. Оттаму и мислам дека е почнато целово хоби. Мислам, не сум сигурен. Али да, тие од board games, од war games ги викат тие Warhammer. Мислам дека оттаму е почнато баш боењето на самите фигури, пошто за да учествуваш на светско првенство Warhammer, армијава твоја треба да е избоена со три плюс бои. Така. Не можеш со една боја да ја шљакнеш, него мора три плюс бои да клаеш. Да не е само фигура, сиво. На фигура, не е една ваква, една таква, него на фигурата три плюс бои треба да има. Така. Значи, треба да најмалце три бои да има. Да, на армијата, на армијата. Сега овие нема. Не, не, ова не се, ова зборим не се важи. Ама и овде за армија. Не одам на светско. И овде имаш ти три Имат плюс. повеќе, да. Да. Па како и да гледаш три плюс е некако, што знам, ако ги лупнеш сите со една. Да. Нема да е тоа тоа. Така да оттаму е, мислам дека оттаму почнато, немам се истражување направено, историјава на боење, куклички вакви мали. Сите овие пластични. се 3D принтани. Да. И човек што има највеќе 3D принтери кај нас е Кира. Кира, каде пасија за 3D принтери? И колку ги имаш, брат, дома? Кај? Еден е за мене. Да, еден е за него резервиран, мора да биде слободен секое време. Така? Повеќе 7 години се бафтам со 3D принтање. Почнав со тој FDM што е принтер. Идејата ми беше нешто да почнам за косплеј работи да принтам, да правам. Кај нас немаше некоја заинтересираност многу. Потоа преминав со овие со резин што се, тие се малце помали работи излагаат од тие принтери, ама па има многу големи детали, што е многу битно за вакви ситни работи. За косплеј, за кацига една дека ја знам кога ќе идам дека у пет дела и дека еден дел ми го принта 20 сати, абе некако така одма ми се одмилува да почнам да го принтам. О, не си почнал да Ако можем ја го принтам. Да. Ама некако не ми се чека. Ќе ти се одмили кога ќе дојде тој постпроцесингот, спојување делови, шмирглање, китирање. Да, не ги шмирглам ја. Не, не ги, не ги тинтам. Ти сакаш на готово. Не, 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 на готово си сакаш ти. На, нема заинтересираност за како за косплеј, затоа што не знаеш што можеш да направиш. Да, зашто со 3D принтер баш буквално се се прави. Се се прави. Ми каже, може, да, значи јас дури со електроника, со сензори, со сервомотори, со све, фул. Да. Кажи ми, работа е тоа бе. 3D принт. Дете го имам дома, гледам на страниве што има, не давам пари за макета. Не, за модел, си најдов фри страна. Ти си даваш пари за други работи. Ако не, да, ја поише го користам за домашни работи, ете. Држач за Sony ми, за слушалки ми треба си испринтав за тоа, значи тоа на пазар има, го купиш, ама друго е дома кога ќе си го испринташ. Да, друго е твое. Држач за салфети, онаква као Тањери за пица, за држач за бридж, брат. Се лепи на зид, так, за да си го ставиш дека мали деци имам дома и нормално се грабаат за бриджот и вака на повисоко ќе го ставиш и чао, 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 пријатно, некои такви глупости ги принтам. Да, бе, све може да си принташ. Асална работа, бе, никако не си. Е, па сега. Ама за тоа е, за помош да ти направи. Да. Да, само да ти олесни во животот. Бет сигналот, му ставив диода, му ставив батерии се, ама некако, не знам, ми се сруши кефот кога видов дека треба Бетмен! Мало све. Да. Мало све, да. Многу блиску треба да го ставам до зидот, а убаво изгледа. Да. Треба поголем да испринташ. Да, поголем и појако светло. Иначе не идат Бетмен. Стај цела лед диода, брат, од овие горе што се. Од рефлектора. Па земи си ваква. Не, земи си од овие што се округлине, испринтни токава и ето ти без сигнал, шо? Да, бе, округла. Да, бе, има сијалица и да му залепам. Да, бе, Огнен, бе, не ќе се... Абе, на хамер ќе го исечам црн, па и ти ќе го залепам. Не мора да принтам на 3D принтер. Кажи ми, колку време треба да се испринта, на пример, малецко вакво диорамиче? Фигурки, бе, значи, со оваа големина од 3,5, 4 сантима, 5, отприлика, просек е 5 сати една фигура. Мисла, да. 5 сати едно мало? Во просек, од 4 до 5 сати, да. Па, дечко, види кои детали ги има овде, бе, брат. Абе, да, ма. Зашто, бе, ти викам мене? Знаеш ли, држача за PlayStation 5 слимот, колку време му требаше да го испринта, тоест него ни стави да се... 25 сати, брат. Е, па треба да држи. Како држи? Ова, ја, и брзо е за 5 сати ова, бе. Ама резин е друг принтер, е друг тип на тоа е принтање. Друг тип на технологија и побрзо. Како се вика моделот што принташ на принтерот? Принтерот? Да, да, да. Значи, јас ги користам овие на Елего што се, сега повеќе видови на модели, ја Марс тројка, Сатурн тројка, и трите се со различна работна површина. Помал, поголем, во зависност од потребите. Сега на поголемиот можам да наредам, на пример, четири-пет фигури одеднаш ги принта, на помалиот излагаат две фигури. Може ли малце да ми го објасниш процесот како иде, од кај се почнува све за да испадне фигурче? Што треба? Извини, само му давам еден совет на Марио. Човек, стакло, брат. Обратно, обратно, обратно. Така, ќе ми ја Ќе ми го скршиш обратно. Шо ќе падне, нема падне. А, така ќе клаеш, добро. Колку ми е страв кога ќе ги вадат од кутија, леле. Се тресам. Да, го чуваш у стакло, брат, дека ако не ти у стакло, кога ќе се налепи прашина, брат, дувниш бе, само. Затоа има кутии. Јас Затоа правев кутија ваква, ко Фанко Поп да ја чуваш, да не отвараш. Каде беше? Готово, ја фрливме. Не, бе, абе, бе, Абе, и почесто ќе чисти, нема да му се собира прашина. Да, да. Не знам, ја дома што имам. Плюс минимализам сум, ја немам многу работи, лесно ми е за чистење. Ќе дувниш два пати. Со онако, со компресор. А јас со airbrush ги чистам некој пат, кога ми стои на полица, земам, пс, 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 толку е. Тоа е најдобро, треба ја да си земам, ај, здрави. Океј. Продолжи, Марио. Продолжи, Кире. Процесот. Е па, како што кажав, овие за минијатури што се Така. принтерите, тие работат со резин, тоа е течност како густина на млеко. И сега таа течноста се става во самиот принтер, има еден сад. Одоздола принтерот ја зрачи со УВ светлина и кога ќе озрачи со УВ светлина, таа се стврднува и тоа оди слој по слој. И од кога ќе заврши се, се вади од плочата и после има постпроцесинг, се мијат со алкохол, изопропилен алкохол, убаво треба да се измијат. Тие супорти што се, што мора да ги држат некои делови што се вака во воздух, што висат, што не се залепени на плочата, тоа се чисти се. На крај уште еднаш убаво миење со изопропилен алкохол и од кога ќе се исуши се убаво, се ставаат под УВ светлина. Да се достврдне резинот и после на шипинг кај Јане и Пакувај после. А со ракија кога ги миеш? Не, ракија на криво излага, на криво излага. Ракија, да, која прес. Не, тоа ти капне на прстот резин, пиеш ракија. Очо вакво е, очо испарува ракијата, па ради тоа се криви фигурите. И многу важно е додека се работи со резин, со овој вид на 3D принтер, многу е важна заштитата. Значи, мора цело време со ракавици, со маска, со Breaking Bad. Наочари. Да, баш Breaking Breaking Bad правеше мед. Јас имам едно прашање, дека знам уствари за принтерот што е. Овој дел што е како одвоен овде, нели треба да има као една потпора, се вика дека Е, па тоа е супорт. Е, супортот. Овде како го вадиш, бе, човек? На ситно во ова што е кај пушкава, гледаш, ја да имам јас овака, ја ќе нема го извадам тоа, ќе го оставам така, нека се седи цела пушка. Се вади со трпение. Трпение. Немаме трпение, брат, ја. Со чечкалици и Со чечкалици и ситни помагала. Да. Иде све се принта едно друго и после мине кај Јане да се бои. Да. Да. Колку време боење треба, бидејќи сум пробал, нема шанс. Вакви мали? Мали, да. Да. Сум пробал Warhammer, ама трпение. Ама треба. јака е играта. Имаш играна? Ги знам отприлика, ама не многу. Добро. Ами, што знам, зависи од колку е детална фигура. Има фигури што ги бојам за сат време, некои за ден, онака 5-6 сати ги испукаш. Мене повеќе ми одземат самата диорама кај што ќе ја правам. Заш долу она се гипс, со стиропор, со свашта. Фигурките сега ми се, знаеш, што повеќе боиш, имаш повеќе искуство, Така, така. многу е полесно. Кај ти текнува тука вака, е овде вака, да ставиш трепка. Има некој пат е рандом, некој пат е смислено убо. Значи го Не, пазиш, пазиш визуелно да изгледа убо. Човече, ова е. И ливчиња ви кладов, прва диорама со ливчињата ми. Овде? Ајде. Стигна, стигна. Не, не, овие нара специјални се, не се од надвор ливчиња, не. Не се јалат. Не се јалат, овие. Заличија на, кажи го, бе, мислам дека На мрвици. Не, бе, брат, имаше баш овакви, изгледат, нема везе. Не се јаде ништо од тука, да знаеш. Не се јаде ништо, Ни тоа кафето не е чоколадно. Не, Марио, можеш да се Може, ќе ставам уште warning до ова. Не, стварно, ова е фасцинантна работа. Значи, ама не, ти ова уствари го имаш и на Инстаграм, може да те најдат како Rogue Brush. Руж Браш. Руж Браш. Руж Браш. Руж Браш. Точка Браш. Ќе покажам овде вака, ако може да се види, може да се види. Тие што сакаат, слободно нека те заследат. Тагнете ме, бе. По нарачки правиш, да ти кажам, Да. Сакам од тој, од таа и таа фигура да ми направи. Да, да, да. Правам по нарачки, овој обично процесот е, ми кажве карактер некој. Дали игра, стрип, што и да е. Значи не гледам што е, не е битно. После барам 3D модели, кога ќе најдам модел, ги праќам моделите, ако му се свиѓаат, окей. Кога ќе му се свиѓаат моделот, тој кај Кире, Кире ми го враќаат назад испринтан и после почнам да го бојам, па после ја спремам цела сцена, нормално. Цената ја претпоставувам зависи од фигурата. А може да си бират големина на фигурата? Во принцип, зависи што ми е идејата во глава. Ако имам простор да клам две, три фигури, нема проблем, тоа е мое, разбираш? Битно е главниот карактер, твојата идеја што е. Ми викаш сакам со Химен, нема проблем. Сега правам една за брат на девојка ми, таа има четири фигурки, ама се помали. Као 3,5 сантими се високи, да ги соберам, пошто унифицирана ми е базата. 10 на 12 сантими, сакам све да ми е во таа база наместено. Сите се иста големина. Значи, Е, сад некои се поголеми фигури, ако е сама. Ако се базата појќе, е оваа, така? Да, да. И ти на оваа база колку можеш да ставиш фигури? Зависи, зависи. Еве, сега со сега четири. Колку ти се најмногу што Сега три ми се пиратите. Со секајче до четири модели, ама таму имат појќе и овие што се од Крекен ствари. Небитно, три карактерчиња. Во кајче. Добро, за четири може еден, два, три, четири. Да. Затоа, уствари и овде уште двајца, ако се не, ако Ама не, гужва ќе, Гужва ништо ќе, не да, добиваш. Да, четири се Три, четири може. Абе, Да. најубаво е две да се, пошто главниот Најубаво карактер да е да го една. имаш и негативецов и пуф. Е, да. Или една повисока, ама повисока Или појќе од 7, Снежана и 7,5 седумте сантими. џуџиња. Да, да, кај ќе Седумте се ставиш? мали. Па добро, тие мали се, може ги Да. вмеснеш. Да. И ќе биде една, и ќе биде многу Не, сама. Сама ќе е, да. Кажи ми, цела поента на диорама е да е толкаво или може да се спојуваат повише и да се направи некоја интересна сцена? Може, може, значи, не, диорама, види, не е ова. Аха, окей, Диорама окей. е сцена. И ти може да ја направиш колку масава диорама, па оние возои што прават со тунели, со чуда, и тоа е диорама. Ти не ги видам, тоа е огромно колку соба. Мене ми се мини диорами, си унифицирав големината на базата, прво предизвик за мене, второ за пекиџинг. Така, така. Нема различни кутии сега за све. Добар сум ја. Јас немам. Со сокче не е пил. Да, Добро. сокче, сокче пие. Сокче, те молам, оги не промовира вакви работи. Не, идам да земам сок од јачмак. Пошто знаеш зашто прашав? Сме виделе Warhammer играат со армии Да. и затоа ме интересираше дали може на пример да се спојат повише, да се направи некоја сцена, не знам, на памет ми текна Lord of the Rings. Цели армии онака се спојат и Ако имаш место, така. може да си ги Може направиш. све да се направи. Голема Јас немам маса за место, да. чување. Да, треба да имаш простор баш одредено. Не е проблем, може да се направи, значи не мора да се споет, освен ако ти не сакаш да играш со нив, да ги преместиш различно да е секој пат, па модуларно да го направиш. Може едно да го направиш големо со Минас Тирит, се викаше тоа. Да, да, да. Па долу биткава да ја направиш. Тоа Значи, се направи. Да. Е, тоа у стакварник директно се става. Можеш, можеш. Што ви е некој најтежок проект што сте го правеле до сега? Принт, после боење, све. Кирил, секој проект мој му е тежок. Да. Само го мачам со принтање. Еј, пак ли вакви мали? Пак ли ситни? Не, у принцип, сега, од искуство, тешко нема. Има ситни делчиња што можно е да не излезат при принт. Тоа е најтешкото. Мислам, зашто сепак ева машина знае да киксне некогаш. Така, така. Зашто има некои ситни делови што не може да излезат. Тоа за боење. Не види, боењето не ми е веќе многу голем, имат предизвици, нормално, имаш делчиња кај што треба близу со четкава. Најголем проблем ми е резин мене, кога ќе правам водени ефекти. Што ми е мене ужас, се мачам секој пат, зашто треба го, течно е, знаеш? Да го залепиш од страни убо, па после ден и пол можеш да видиш дали истекло, не истекло, па ако истекло, пропаѓа, све фрлаш, па наново почвиш, да. Тоа ми е најголем предизвик. А за боење можда човечка кожа. Тоа ми е уште така. Да ја погодиш бојата, тенот. Да, не е една боја, знаеш, клаваш една боја, па над неа друга, трета, четврта, па ги блендаш, има многу работа е. Знаеш, кога речиш белец или црнец, не е бела или црна, значи, под кожа имаш крв, појќе црвенкаста е, знаеш, овде светит, овде потемно е, тоа е заебанција е, заебанција. Играте Warhammer вие двајца? Не. Не? Имам армија, ама. Ама само си ја собирам. Не, избоив све, јас, ама уште немам почнато. сокчето што ќе треба да се крие малце поише, се врати. А не си го сокрил, бе. Оги, прашање од тебе? Абе, не знам ни шо муабет правевте, бе. За Warhammer армии. Пецо, добар сум овака, Пецо? Одлично. Не, тоа го гледав ја на Game Fest. Да. Да. Не, брат, ја... Со метро. Зинг! Да, бе, и у инчи им е све. Во инчи рачуне, да. Абе, такви се правилата. Ти можеш да пресметаш, валјда, појма немам. Така. Да имаш Warhammer девојка, нема да ја лажеш за големина. Нема у метрото го вали. Та, колку, 15, та. А, не, 11, не, не. Не, не. Дека, нема дека е доволно мина. Рейндж, нема доволно рейндж. Не знам, ја не ни ве слушнав што правевте муабет дека бев по сокче, така. Слободно да. прашај се, ќе повториме. Не, ја сум Што те интересираат, море, прашај. Све ме интересира, брат, како имаш живци да го правиш ова мене, тоа ме, тоа. Ја неам, брат, не знам како, не е секој за оваа работа. Треба челични живци да имаш за ова да го правиш. А сите ме прашуваат тоа. Мислам дека и јас мислев дека ќе немам живци и почнав и испадна дека стварно имаш, знаеш, да, не те да. влечи, нешто интересно ти е. Башка, ако имаш гледано, гледаш Reels на Инстаграм? Гледам, гледам. Имат едно кој што галамај, и наеднаш пуф, шта ма правит. Као, демек ова ме одмарат, буквално е така. Почвиш и галама од сите страни, наеднаш буп, се исклучиш. Забораваш на цигара, на сок, Мене на шо и тоа да е, ми се, разбираш? ми Се се исклучиш и дешава кога после 2 сати те чепкет као, ајде да гледаме филм. Скроз си Мене исклучен. тоа ми се дешава со геймингот. Ќе седнам, ќе ставам слушалки на мене, толку, крај се гасам, брат, фокусиран сум на, Да, бе, на влегуваш Те у други одмара, светови. знаеш, те тргат од животов. Ме Супер е. опушта, као да Да. ти кажам. Да, супер е. Уо, секој треба да има нешто такво, брат. Види, А после гледам 30 и некоја мораш да имаш хоби, така да. Мора, а иначе ќе знаеш полудиш. шо сум приметил ја, тие луѓе што немаат хоби, не ги разбираат луѓето што имаат хоби. Ја, мене хоби ми се стрипови. И ајде бе, глупости ова за деца, купаш стрипови. Е, да, со сликички. Со сликички, да. да. Сликички, као деца, на овде, да, и Земи книга, читај. Не го цена тоа, не знам, сум почнал Фанко. Абе, ко децава Фанко собираш, држ, не, сум почнал да играм. Абе, играш ко деца, на... Што ти е гајле, речеме? А, Што сакам ич, ќе правам? ич сум, така сум отрпнал. Види, ако те одмарат, то ќе си го правиш. Мене тоа ми е битно. Знаеш, да си одморен во животот, да немаш стрес. Или да го имаш стресот, па после да се заборавиш на све. Најубаво кога ќе заспијат дома сите, кога ќе си седнам со контролерот во рака, едно пивце, сок од јачмен. Сок од јачмен, сокче така е. едно, да. Газоза. Да, ќе си отворам, так, рад, штама дома, нема никој и само ќе ми стигне порака. Ајде, Марин, стана. Ајде. Е, е, озбилно. Гаси! Guys, I'm going AFK. Ајде. Колку беше толку? Добро, доста е. Сред Helldivers стискаш команди за ракетата, так, так, так. Ајде, Марин, стана, ајде. Сам себе губио. Сам си места мене да ме уништи, брат, и си идам на кај дома. Абе, како си задоволен од Helldivers, брат? Само тоа се фалиш. Прејака е играта, брат. Значи, не знам како да ти кажам. Која? Helldivers 2. А, ова двојкава? Да, да, да. Многу е добра, значи, Секоја порака од него ми е, брат, Helldivers, Helldivers, Helldivers. Не знам, графички не е нешто вау, да кажеме, као Last of Us двојката или као Ghost of Добро, не може да споредуваш, ама Tsushima добро. или нешто така. Ама самиот геймплеј толку е фан за играње, човече. Ненормална работа. Баш онака со друштво да си седнеш да играш, не знам дали геймате вие. Тоа што геймам јас, срамота да кажам. Кажи бе, слободно. Diablo 4. Diablo 4. Добро, не е толку срамота. Не, бе, не, не. Види, јас Diablo ја сакам како она серија. Да, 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 да. Со книги, со све сум дома, значи не е тоа. Четворка ми усраја малу. Мислам, втора сезона супер беше, нормално, трета после усраја и веќе ја имам одинсталирано. Да. Иначе не геймам, геймам такви грајндерски, јас Path of Exile, нешто што ќе Minecraft, значи Minecraft обожавам, нешто што ќе си фатиш и сега ќе Да, си бе, го, да, ќе си го RPG-ња. бркам ова, ќе си го барам. И тоа ми е, знаеш, пошто не геймам многу, немам време. И сега сат време имам да најдам ајтем некој и пробиш, нешто currency ќе си фатиш успат. Не, па гледај, па и ова, Немам време за некој стил е, па, Не, не е RPG. Не е RPG. Не знам, ти Преска шо ме праша, шо вид на игра? Ја, не, шо игра ми викам, се слушаме по телефон и ми вика шо игра е, бе, Го прашам за кесот. За Helldivers кесот, пошто е различен жанр. Да, да, А, озбилно? Да. Да, па. Не, не, ја знам, е прв пат сега ја видов по стримови. И ми вика, абе, кецот ми вика, шо RPG ли е? Шо? Ја викам, брат, најискрено, а баш во моментот играв, викам да ти кажам право, брат, ја појма немам шо вид на игра сега играм, само знам дека го имам човекот, дека имам четири, пет пушки у мене, Пукам. Едно за летање, треба да пукам, Чекај, секој пат се бубачки? За бубачки. Значи, она Толку. Stormtroopers, како Starship Stormtroopers, да, да, да. Е, па, тоа е Не, Stormtroopers бе, не, Starship Stormtroopers, да. Не, без Storm. Да, Starship Troopers. Е, па тоа е, Тоа е шемава. Ствари, тоа е инспирација. Јака приказна е тоа. И Треба го гледам. Така да појма немам, ќе ми каже RPG ли, викам појма немам, Triple A ли игра? Шта? Еднаш ме носи на снимање, му викам, Битно. брат, има едни Souls, едни JRPG, се на... Вака само ме погледна, молам. Што? Не, до толку не ги разбирам, брат. Му викам, имаш RPG, имаш JRPG. Абе, ласери, роботи, нешто, диносауруси да излезе. Да се дешава, гранати да фалат, нешто да се дешава, да. Катаната да извадам овде, да испосечам се и да си легнам. Да, да, да. Нека играш Valorant. Еј, само да направиме еден шараут. У студио го имаме најдобриот македонски гейминг стример, Сико. Да. Полјупци, Сико. Шо бе? Пецо му викам. Дој повак. Вака? Пецо понатак. Убав глас имат, море, леле, е срце. Вака ли бе? Вака да зборам. Идете сите на Twitch да следите го Сико. Нему кадар ли? Со кец, така? Како? Сико со еден? Сико, да, со кец. Сико. Number one. Сико, ајде дојди следна емисија да го гостен. Ќе се чуе. Е, немаш бегање, не, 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 Марио му бил менаџер на Сико, а Сико уште го нема да ни дојде во емисија. Сико, многу јак менаџер си одбрал, брат. Шо да ви Значи, кажам, да? Бири среќен што од таму го донесе пози камери. Не, бе, од сега со мене ќе се договараш, брат. Нема Да, везе. ви ти така ги договараш сите. Значи, Не јас знам кај го најде, ама Јас те промовирам од Джиту, ти идеш во Glorious, како се вика. Има ли нешто што обожаваш да принташ, а нешто што мразиш да принташ? Ја што го пуштам, мрази. Мрази фигурки, обожава све, све останато. Не, мене поинтересни ми се поголемки од 15 на сантима, така. Обожавам се што е, не знам, поубаво ми лежат такви демони, орки, морки. Фантази бе, фантази? Па, да не е некој елф. Елф. Не, се што е ко хора, да некој такви. Еве ти, еве ти, клајм на Мичо. Еве ти. Поздрав до Мичо. Ќе дојде Мичо бе во гости? Па ние сакавме кај Мичо да идеме. Не, нема да ве пикни в соба кај него. Е, па, мене не ме кажавме ние. Мичо, викни ме в соба кај тебе. Жити мене. Му кажав, или пола соба празна ќе му. Или да дојдеме, му вика. Ќе дојдам. Ја шува фарт има бе, у пичку матер. Ќе дојдам и ништо ми вика, ама у гужва сум. Орки. Орки. Муце, у гужва сум. Муце, шо сте? Нешто, прва Ти викам, тие ми се чим дојам у Скопје доаѓам. Голем. Ја со него еднаш на рандом ми имаше пишувано нешто, ми вика кажи ми адреса твоја. Му зашто ми вика кажи ми. И му кажувам адреса, ми вика за сат време ќе ти стигне пратка. Ми стига брат огромна кутија и покриена со онакво со бабл, со бабл рап, небитно. И шушки ги викам. И шушки. Отвараш брат, гледаш 3D принтано кроки, она знаеш од Локи серијата што е крокодилчено? Аха, да. Кроки, офарбано све и Дарт Вейдер шлем. Life size. Life size. Кај ти е шлемот? Дома ми е. Но, сега ќе ти кажам зошто не го донесов. Не треба виш. Пошто ќе му го зееш. У делови. Го имаш она почетното, па тука вака едни задржење, па уште еден шлем. Ама, он ми го донесе офарбано само тоа почетното. И треба го фарбаш. Ја колку го имам? 3 години може го имам. Уште го фарба. Брат, бе, црно е све, бе. Немам боја! Дај бе, донеси ми го, ја имам црн спреј дома, ќе ти го исфарбам, да. Ми стои онака убаво све, само малиот дел. Глоси, треба светка. Да, да, да. Глоси ќе купам. Да, треба прво ќе го исполира. Ќе ти го зејбе, не го носи. Абе, за површина некоја голема нема проблем, да. Затоа требаше го донесам сега, ама се брзав, јеби га. Ама требаше да донесам и со шмиргли, со бои, со све. Може да ќе фатевме по една рака на, да, да, средевме одма. Ти го сите по една рака, тоа што вика. Сите по една рака. Ти го сакаш за вратата или за шлемчето? Не, и јас сакав да си испринтам маската на овој на Red Hood. О, па ја. Ти ја имаш таа, така? Да. Не, не на Red Hood, бе. Red Hood. На Red Bull. Red Robin, бе. Не, бе. Така се вика Red Hood. Red Hood. Не на Red Hood, на Робинон што има. Така се вика Red Hood. Red Hood се вика. Red Hood. Така се вика. Така се вика. Ги збуди. Така се вика, така. Under the Red. Under the Red Hood. Не бе, брат, чекај малку. Не бе, Red Hood, е. Red Riding Hood, да не сакаш ти црвенка, па. Чекај малце. Да, бе, така се викаше, леле. Он ја има. Ја имаш веќе? Ја имам, ѕирни ја на, да, ја имам. Ќе ја ѕирнам, а гледав и не нешто. Може ли овака, Пецо? Пецо? Не е тука Пецо. Не може, а? Добро. Океј сум вака. Па добро, да. Сико, Сико може ли вака? Не, па он гледа таму, може вака, така океј сум. А зашто не си го сврши добро? Ангелскиот Не сум океј, стварно. Абе, сврти си го до оваа страна. Гледам за некако да го направам за да можам човеков да го гледам, а вака сум добар, мислам. Кога ќе идеме на OnlyFans, брат, знаеш ли колку добро ќе биде со микрофони, вака што ќе биде. Кој знае шо ќе биде по подкастов, ама нема везе. Е, вака сум добар. ASMR ќе правите. Е, одлично сум. Сакав да ја принтам и ја имам, стајно ми е у wishlist. Ќе ја испринтам, само треба филамент да си набавам. И Марио да ти ја обои. Да. А, ја ќе ти ја обоја. Брат, ти дај ме, не, ти дај ме бои само. Треба и толку. И шмиргли. И шмиргли, многу шмиргли. Многу шмиргли. Тоа за шмирглањето. Како ги шмирглаш, бе, брат? Како идеш со која? Почнуваш 80-ка. Почнуваш 80-ка, 120-ка, 220-ка, па праймери, филери, па тоа со водени шмиргли после. Не, па не мора да шмирглам, да, убави овака као што ќе биде. Печати си за плейката држач, уживај си. Да, не, ќе оправам, не бе, ја не сум од тие, баш и ми се свиѓа што е таква што ќе ми искочи као линија, тоа ќе му даде као маската као да ја знаеш и ги има и материјали што се баш што се као линии што се познаваат. Ќе ја направам, ќе ја склопам, ама треба да си Прашај за цена, купи му ја. За боење викнеме, за шмирглање не. Ќе шприцнеме со спреј, але шмирглање. Ќе ишприцам, не, као да си ја најдам, као да ја најдам сајзот, као да го наместам за главата. Е, тоа, кај ги наоѓате работите? Не бе, интернет. Така? Ги купиме повеќето. Ништо не е гага. Моделите. Прашав тоа, муабетот ми е Нема многу гага, нема многу гага. Како да ја направам да ми е точна на глава, да не ми клапа, а да не ми е мала? Има ли некоја формула за тоа како да го направам јас за да Има, има. Има, има, не, има, не, има квадрат мерење. Не, како што е сега у програм си го склопуваш како треба да изгледа шлемот и му наоѓаш пресек еден од средина на шлемот, на пример. Како што и само тој дел ќе не мора да го пуштиш да се принта 8 сати, околу сантим висина да биде, колку да видиш дали ќе ти пасува, дали ќе ти влезе главата. И после тоа ти е колку за референца. И после си, ако ти е голем, си намалуваш процентуално. Не мора да намалиш. А чекај, не, муабетот Ако е голем ќе го пополниш, ако е мал не. Да. Муабетот ми е јас што го најдов ова е на делови. На поише као дел, а ако ми се поише дел, што ќе испринтам од секој дел помалце, па ќе залепам, па ќе Не, па тоа дека у делови се склопува у програм како треба 3D си го склопуваш моделот како треба да изгледа. И ти викам пресекот кај што влага главата тука тој дел, Да, само тој го пушташ да се испринта. А да го испринтам ја, па да сме живи и здрави, ако ми е точно, ми е точно, ако не. Не, ако не ќе дадеш на синте. Не, бе, ќе Не, ама види, има многу, на пример, многу модели има, еве, баш тој Red Hood што го имам, ја ставаш главата и од позади доаѓа уште еден дел кај што кој ти ја заклучува маската и нема мрдање. Аха. Мојот Дарт Вейдер има Мандалоријан, на пример, тој само ти влага одозгора. Е, па ја тој модел го, знаеш, што го склапаш и као му доаѓа, до овде му, Да, му значи доаѓа тоа дека вака и само ја ставаш. Да, тоа нема И Нема вадење. Red Да, Hood си. кокаци го. Е, поздрав за секој што го има Мандалоријан шлемот. Да, да, да. Многу ти е убав. Шлемот. Да. Ќе влечеш сега ти за giveaway? На крај, на крај. Не, На не, крај. не се намари. Добро. Giveaway на Инстаграм иде, така да не мора на епизода го пуштаме. Е, бе, ќе го даде. Не, мора на епизода да иде. На епизода ќе иде. Добро, ќе иде. Добро. Што ти викам, он има за заклучување. Кај мене Дарт Вейдерот има два. Едно од позади, едно од напред за да се заклучи. Може да се дише со маската. Јас со тоа в Дарт Вейдерот не се дише. Ако ја заклучиш Ау, цела. таа пластика, не знам како може да се дише, брат. Не може, таа брат, тука ти е вака. Еко-френдли пластика, не е Да, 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 са тоа тие абе, знам. што се тие се малци мирисат при принтање. Не зборам, нема начин да го што тука вака ти е, тука вака ти е, нема да дишиш. Така да. Затоа и тој тешко дише. Да. Е, па да. Апаратура Се околу гуши. него, е. Огнен, Се I'm your гуши, се father. Не валјда можеш нешто да рицки да направиш Па, да. напред. Не знам како му беше шлемот, вака некако ко патка некоја беше. И рецки некој Да, вака. пошто има тука малци издолжено му. Ево го тука Чекај. вака. Ето го, бе, браво, бе. Тука Па, дупчињата. може да Чек, у чек, чек, средина чек. Да, ги ова има. му е за вентилација. Најбољи филм, Empire Strikes Back. А, иначе, што се, ја гледаше трейлерот, го гледаше за новата серија? Го гледав, да. Серија ќе биде тоа, Серија, така? серија. Осум епизоди. И за што ќе биде, Па, ствари, брат, дали ќе биде за Dark Side. За Dark Side? Ќе има некој Така го промовираат. Што ќе има ново Star Wars нешто? Да, Acolyte се вика. Озбилно? Као серија осум епизоди, ама за Не, се измеша Dark со Side. нешто. Опа, нови фигурки. Со Џейло? Не, тоа беше друго. Не, не, не. Не, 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 не. Ова ќе биде А, не бе, нешто Netflix беше ова. Не, не, нема врска. Добро. Ова Тоа беше ќе Red Moon, Rainbow Moon, како се вика. Не, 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 нешто друго со Дженифер Лопес беше некој sci-fi нов нешто. Да, бе, го видов и Нешто јас. со роботи тепање, нешто Да, беше многу бе, откачено да, бе, изгледаше нешто трейлерот. така ќе биде. Да, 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 ма да, се да, измеша, да, да. да, да, ама не. А има нешто Acolyte трейлер или само Да, вчера као дропна, румор? пуштија. Одамна се збореше дека ми ќе биде за Dark Side повише такви работи, али у трейлерот немаше Па, време ништо е за Dark специфично. Side. Ако немаше И шо имаше интересно? Постерот е мадерфакерски. Постерот, збориме за Е, па, трейлерот. чекај, па на трейлерот не може све да покажат, бе. Е, па нема, да, ама трейлерот е тоа што треба да те купи. Ама Мене ако не ме купи трейлер, не гледам. Го пуштија сега, ова е first. А, не, така. грешка си, немој така. Ова е first. Добро. Ова ти го пуштија за light side, да кажем, ајде, не за А, ја промовира Dark Side. Да, да, да. За The Force. Вториот ќе го пуштат повише да е на Dark Side. Ме разбираш? Сатанистите таму. Сатаната. Имаше, да. Кога лошковци. искочи, короната кога зимаше као залет и имаше едно меме ви викаше "Come to dark side, we have respirators." Сите се со маски, Дарт Вейдер, Да, да, Дарт сите, Маул, сите сите се со маски, вика да респиратори имаме ние. Може да дишеме. Абе, добро изгледаше. Еден од милион проекти за Star Wars што ги прават. Ама па Така да- поразличен, брат. Гледаш ти што направи Мандо, што Па, беше мене- малце поразличен од Star Wars што Мандо пепел сме направи. гледале до сега. Мене ми се допаѓа више Star Wars што малце одат на шема Star Trek и прават добри приказни, пошто Не, знам, Филмовите Star Trek не можев да ги последните филмови не беа баш нешто најбоље. Да ги, на кој? На Star Wars. Кој последни? Трите, трилогијата со Рей Палпатин. Чекај, тоа беше тиње невидено. Е, тоа ти Rogue One зборам. Беше филмиште, брат. Добро, ма зборам за трилогијата последно. Абе, добро, тоа се гледаше дека сака да исперат пари со тоа и направија за Да, да измолзат Па уште. така е што. Ги фати. И Ги сега фати ќе и одма. И сега ќе прават филм за Реј, брат. Ама Тајка Вайтити, ама кога режисира. Ако Па не знам што, брат, ама сега ајде шо, ајде ќе земеме. Дали ја виде? Види сега, гледај, да бидеме реални. Јас не сум некој Star Wars фан. Значи, од прва епизода до последниот филм и сите серии, мене ми се сосема окей. Мене ми е топ. Си ги гледам, си уживам. Оние што беа епизода 1, 2 и 3, да, топ ми се. Сите ги мразет. Мене ми се сосема окей, ми се супер. Филмчиња, пил, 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 разбираш? Тан, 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 тан. Супер ми се. Читав на интернет. Вие гледате од друга перспектива, од големи фанови. Ти текви, тие не гледаат за големи фанови да направат филм, серија, ти гледаат пари да направат. Искрено, толку е муабетот. На интернет, читав на интернет, вика за старата трилогија. Вика, ти, луѓето што се бунат сега, порано биле, вика, деца и на нив им било тогаш интересно. Да, бе. Нормално. Сега гледам многу луѓе се хајпнати за 1, 2, 3 што се трилогијата. Као, не као хајпнати. Добро, им се свиѓа. Им се, не ги поштуваат ликовите као Дарт Мол, Дарт Мол, Квајгон. Дарк Мелон. Дарк Мелон. Дарк Мелон. И кога искочи Дарт Вейдер, уствари Енакен Скајвокер. Добро. Глумецот, не знам као, Кристијан нешто. Нема везе. Луѓе вриштеа по него као најголема ѕвезда, ама кога искочиле тие три филма, луѓето што вриштеа сега биле деца. Да, да. Да. Е, сега нас не ни се свиѓаат новите три филма, на децата им се свиѓаат за 10-15 години, тие што ќе вриштат кога ќе искочи некој Реј, кога ќе искочи, уствари тие биле така, денес бе, така, деца, така. Ме разбираш? Ние тоа го имаме проблем многу со римејковите што се случуваат сега. Не знам, Марио, сега ќе има игран филм за Попај, брат, за Зашо бе, за Попај, знаеш дека Немет идеја веќе што го навлеков на Попај. Добро, браво што си го навлекол, така и треба. Па ради Попај спања 1000 дома. Old school е, па нормално. Има е поента цртаните порано. А, ако ти кажам дека ги знае и Thundercats, и Конјаникот Сабија, бе. И Звездените шерифи, таму е хит песна, да. Па како? Да, бе. Ама ти си фан на тоа. Ти знаеш со што го труеш. Има многу луѓе што не знаат со што да ги трујат денеска децата. Ги трујат со глупости. Ги трујат со Baby TV, брат. Е, најискрено. Ги трујат со вакцини. Кокомелон. Брат. Озбилно ти викам. Со вакцини ги трујат. Не. Озбилно, брат, гледам шо децава шо гледаат, брат, тоа шо гледаат денес децава не ме зафркава, бе. Baby Shark, ду, ду. Знаеш ли Baby Shark е поубаво, брат, Телетабиси едно време гледаја. Знаеш ли колку гледаност? Не, колку варијанти имаш од Baby Shark, брат. Имаш мечки што носат Baby Shark капи и ја пеат Baby Shark, брат. Не би имаше и Daddy, и Grandma, и Grandpa Shark, и Тоа е у песната, Mama Shark. Една песна е тоа. Да, да, сега. Јас мислев различни се. Една е цела фамилија. Не, не можам да зборам за детски песни, пошто Не, ја дека сум тазе сега, значи, тоа е страшна работа, брат. Од Baby Shark имаш, пиши што сакаш, брат. Уште жена гола што не трча, брат, и да пее за Baby Shark. Каде? Каде? Да поварам. Каде? Жена гола, да? Не, денеска го Како Baby шо? Денеска го пишеш Shark и ти искочи Baby Shark, ние кога пишуваме Shark изгледа Jaws. И ние од ајкули се плашиме до ден денес ради Спилберг и Jaws-от. С краја било. Татко ми има Грција не пливам во длабоко, но што Така, де, така. Just in case, знаеш, за сваки случај. Можда некоја залутала, од кај да знам. До кај што ти е, онам обележено, до таму. Татко ми ради тој филм ќе се удавел. Причина отишол да си плива човекот. Ама вика, јас со мене увек, вика, си носам игла. Си има на За грч. За грчеви, да. Браво. Вика, Паметно. Идам длабоко, многу као длабоко, ја пикам као главата у вода, гледам дека е длабоко и си правам глава у филм, а кулата не знам дали Глава, знаете дека глава у напаѓа филм. доле. Да, де. Дека ако удри овака ќе не може да те касне. И вика ме фаќа една таква паника. Се враќам, вика, Не се спринт смее. Види го. назад. Мене ме смееш, мене ми кажи, море, Да, да. незгодно ми е. Ке се удел човеков, ке се удел човеков, јас кр, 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 И продолжи. Се враќам, вика, као назад, ме фаќа грч на пола сат, на пола пат, и ја вадам као иглата и си викам, чекај, ако се боснам сега, крв ќе ми пушти тоа, ќе... А вика, уште толку. И не знам, њурам, гледам дека не сум до толку длабоко, се босна, вика, ме пушти тоа, Да, да. ќе се удаве, вика, ради филмот. Е, да знаете, деца, Што гледате? Шо може? Да, Што гледаш? Да, гледајте си Тоа ако Baby пушти Shark. крв, деме, кај кулата одма ќе дојде. А, не, брат, дека на радиус од, не знам, од 3 километри или на не знам што може да намирисе крв. Тоа ти викам, ако пушти крв, кај Дојде кулата. таа. Брат, ти! Знаеш ли ти што Спилберг ли си, бе? Паника е тоа кога треба да Не се види, спасуваш. грч во вода, ако те фати, те многу лошо. Така, Значи, да. огромна паника, тониш само, разбираш? Апсолутно. Ногава, вака ти е укочена. До в креве да те фати грче за Мене на јебанција. воен базен, на средина на базен ме фати. Брат, и знаеш дека има човек што ќе рипне, што ќе те спаси, ама тоа е нешто толку, едвај стигнав да се фатам за оваквото, за зидот. Значи, деца, Баш така беше, брат. Многу, многу носете си игла кога ќе се капите. Да, и Само не се боцкајте. Да. Чекај, Немој Игла боцкај. само за грчеви. Само за грчеви. Подкастов за диарами беше така? Да. Ако бе сакаме, Ама окей, Сакаме бе, поише шо? работи. Ама покриваме себе. Джоз немам праено диорама, Star Wars имам праено, сега Star Trek најдов модели ќе принташ. Охо, Многу охо. убави. Тоа треба да направиме нешто та да се испромовират, пошто сега гледам ова SG-1 ќе ти речев. Леле, јас сум повеќе Stargate фан. Stargate е Бартоли. Како се викаше со Пикард бе ова серијава? Star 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 Trek. Trek. Star Trek, ама која? Next Generation. Next Generation. Затоа по шести пат го гледам сега. Да испринташ фигура Helldivers. Тоа, Има модел. Тоа Има? ќе Излегоа? Да, да. Знаеш колку пари се? За тебе? Не. 100 евра. Не, ќе си платиш прво моделчето, А па не, после. бе, Онака, Абе, одма нарачка Абе, те ја пишам, ќе ти чекај, кажам одма, чекај да чекај. запишам во листава Helldivers. Helldivers. Чекај да Ама двоje размислам кецо. Ама двојката. Ама не, од кецот ќе му испринташ. Од RPG-то или? Да, да, од RPG. Ќе ми дадеш да размислам што фигура сакам. Добро, бе, нема проблем. Ќе ти кажам, се мислам дали или да ми ја принташ од Last of Us со едно тако Купи си бе колекторс. Ти ги дадов. Ми ги даде Last of Us? Да. Добро. Со едно такво отворено пред неа, она што Е, затворено е, ама ќе пробам да најдам и отворено. Ќе Од видиме оние тоа, такви што слуша, што Да, не да, гледат. Крекерс. Да, Крекери. Крекери. Да. Ќе видам тоа да размислам уште Ајде, малце бе. што сакам, па Или на коњак сакаш ја имам. Кај што јават. Не бе, со уште еден да се така. Абе, Не, што како сакаш? вие двајца. Има Last of Us, има многу популарна беше, многу Нормално, модели и има, да. серијата и игрите се добри. Да, ти кажам што имам сега. Да не купам нови. Сега со Джоел или со Не, што да женска? рециклирам. И со Джол, и со Джол, и чекај, бе, ај. Ај размисли. Ќе размислам, ќе Сакаш предлог, сакаш предлог? Ќе ти пишам. Два коња, Джоел на едниот, Два коња и две магарици. Два коња, Джоел на едниот, оваа на другиот, ама збориме возрасни верзии. Овој пред да рокне, ова пред да Па не знам, брат, дали Спойлери се ми направи од играва, никој пат нема да играм. Абе, рокач. Јас серијата изгледав. Свири рок. Значи има гитари, свири рок. На човекот му Ми ја уништи играва сега, леле. Втора сезона. Има гитари, свири рок. Ич не ја купам играва. Трета сезона му е заебана. Значи Джоел ира свири у Pitchwise, шо е проблем? Не, не вадите муабети, не свирам у Pitchwise. Така. Ама ве сакам. Ама најболја песна Pitchwise и најболја албум. Еден албум, сите се убави песни. Беа на Убав DFS. бенд. Многу јак бенд. Е, направија журка. Сега се ансамбл. Сега се Знам, бе, 10, многу 15 сега кога души видов се кога сега. Добро, Луди викаме се. да. Да, луди се, луди се. Те знам, те знам, не, не те знам, не те знам. Не, од таму го знам. ги знам сам, еј, тие треба да ги викнеме на гости, бе. Пич мајска ги викаме на гости. Не бе, нема да ги собере во студиово. Ама се летоска надвор. Симе и Наско? Да. Ама не снимаат заедно више. А кој да шо има везе? Дебели, знаеш дека инспирација за имево ми е од нив. Па зашо? Шо има врска тоа? Да не бе Бе, шо. Заедно се? Мислам, нека опара, ама. Па добро, Го пичмај се заедно, да. Дебели од крај. Де, ги загледав едно време, прекина. Зашто Цена, прекина? Да, да, цена. Да, зашто прекина? Немаат време. Ние те имаме време, па го правиме ова. Да, бе, Може ние да прекинеме некое време. Не морат. Не, не. Не, не. Фалит нешто Дури вакво. Пецо решија, не прекинуваме. Да, ка Пецо Фалит, носи фалит наочари нешто на вакво. глава. Кој Шо бе Пецо? време, шо бе време? Ангелскиот глас. Кажи Да, нешто, го кажи. почека ова, Пецо, бе. После, после ќе ти го дадеме. После, Пецо, за бе, тебе го после, даваме. Не го даваме. Не, не, а замисли да се падне на Пецо, бе, брат. Прејако. Ја не би го дал, пошто ќе биде многу местено, ама ако му падне, тоа е. Абе, среќа, Среќа. Пецо, не се секирај. Слушај, бе, Е, па брат, части не по едно се секирај, пиво ја ќе сега, ти го ајде. дадам, брат. Си го подавам. Што? За пиво да ми даеш. Сико, ајбе иди. Е, можеш да донесеш по уште едно пиво. Не, сок, сок, сок. Сико, ајде иди до фонтана, Сок, брат, земи сок, кебапи. сок. На. Добре, Газоза. бе, малце. Пилешко тогаш. Знаеш ли? Веге кебапи. Од Тинек Кепчичи. специјално, ако може. Е, ама босански кебапи. Дечки, има ли нешто што не ве прашав? Не сака да накажете, пошто ни тргна муабетов. Ние не сме баш запознаени со диорами, бе. Не, бе, не, тоа си правиме муабет, што супер е, море, најубав подкаст имате. Апсолутно. Лабаво, бе, ни Ова ни, договорени, ова ни ни убедливо ништо. најлабаво. Да, бе, брат, ја, А, море. Кога споравме вакцини и игли, све ти е јас. И за тоа ќе правиме муабет, ако сакате. Можеме да принтаме и Ја се вакцини. вакцинирам со Pfizer. Со што Јас сте вие вакцинирани? Колку имавна? Две, три, пет? Колку треба? Не, за вакцините прашам, има три пива може. Едно, две, Три ги закачи. Да. три. Имам ја, не, имам, фала. Ја полека пијам. Е, само ја искачам по пиво. Е, па, не е пиво, сокче. Да, бе, да, газоза. Најболи Star Wars филм? Empire Strikes Back или? Те убеди, готово. Кој? Брат, кажи го, тоа е нагости смекене тепет. Не. Мандалоријан. Од серииве Мандалоријан дефинитивно. Мандо врв. Врв. Не, Мандо е добро, пошто онака adventure story, кај што си иде од планета на планета и си прави што си Мисии, сака. бе, мисии имат. Кој игра е? Апсолутно. Кој игрица е? Скроз. Witcher, RPG, го пратиле таму, Мандо иди направи што треба, врати си се, квестот ти е завршен, ајде уште еден сайд квест, ајде уште Тоа еден го сайд праќаат квест. Да, супер. Цела сезона сайд квестови. Да. Финалето. Финалето изгледа ќе го Босот. биде у филмот што го прават со Мандо и Грогу, ако не го откажат реално и тој. Кој филм? Па има се збори најава, дека да, јас А, се румор. збори дека ќе прават филмче од нив двајца. Така да ќе видиме што ќе биде. Може нешто интересно да биде, али Ашока? Мене многу ми се Ашока? Или како си? Ашока. Асока ми се свиѓа. Асока. Е, јас Ашока е. Ашока е боле, Ашока е. Ашока бе. Да, го многу е. правиш. Нашиот на наши јазик Така, тера така. шока. Ама Ашока супер е име. Да. А, те бендиса, мене многу Мене ми ме се свиѓаше бендиса, и ти кажам таа. право, да. Не? Не, не, бендиса, А, те бендиса. Ме бендиса. Добро раскажување на приказната, малце ги исповртеа, нели, работите. Нешто ми е Нешто глупо. повеќе. Да, ќе ти кажам, извини. Не, продолжи, продолжи. Нели излезе Мандо, серијала Мандалоријан, Така. па излезе Боба Фет, па излезе Асока. Да. Шока. Ашока, Ашока. по нашки. По нашки. Ашока. По нашки. И пак приказнава се врти на кај Мандо цело време, разбираш? Да, да, Цело да. време околу него. Па у Боба А не Фет за две Боба Фет, епизоди. Мандо го Боба Фет украде. беше две, три Да. епизоди, Да. после беше све Мандо. Да, да, да. Фала ти за сокчево. Ништо, ништо, ништо. Скапа Колку продукција. вакцини, колку сокчиња. Сокчиња. А, последни се тие, немаше ни за Последни мене, се. така да. Затвараат га. Даре, не знам, заборев. Даре се викаше? Пецо. Пецо, Зико ќе Божиот глас. Завршиме за 15 минути, ја знаеш. Пиво и бегам. Пиеме сокчиња. Не, па после ќе идеме да После на автор. операција Еј. да се допиеме. Камера на ова и ојме. Лайв идеме стрим да. Оги, почнавме за Ашока да правиме муабет. О, Една гајба која ко. Ак не викнет на гости. Следен пат една гајба и мезење што кебапи овде дека вака на Треба кебап. Многу иде пиво, да. Може, да. Сок. Вака со Фали, фали нешто за грицкање, за нешто, да. Да. Знаеш што? Домакиниве славо, дечки. Пецо, ти иди по пиво, Сико, ти иди по кебапи, остај да снима, ќе тераме ние до Че од корпа ќе нарачаме се. Вие што сакате да Остај го да снимат, сабајле кога ќе дојш. Тој работа, брат. Ќе не најдеш го. Ќе најдеш, за политика сме почнале више. Го вртиме муабетот, за кого ќе гласаме. Јас више ти кажам више, ако претседател сум јас. Не, бе, И ова си иде фигури. Као слика на она, ќе идам на слава, нема да зборам за политика. После пет раки, со брада, со пушка. Да нас не гледаш. На кој во дневнава си, разбираш? Сабајле не гледаш, брат. За сите стрипови ќе има, у сите школи, фигури, ќе се учи поликовно. Само ја, само ја го јаве, Да е предмет. Потпишуваме главен документ. Предмет, бе. Па таман е, бе, да фатиме предизборна кампања сега, ајде. Одма се кандидираме. За партија, па Принтер за секое дете. Као што имаше компјутер за секое дете, да, Принтер. Принтер за секое дете, да. Е, тоа по ликовно, не, по техничко. Појма немам шо име сега да ти кажам. Наши Да, да, да. Сега децава од нула почвет. Ние од прво почвеме, јас не разбирам. Значи, Не. само ги мешам цело време. Абе, чути, брат, не бе, сега знаеш дека од прво до трето или до четврто немаат оценки као Не одат у школа. Е, окей си, лайк. Е, баш, добар си, ајде, тере, добар си, ајде, тере. Ти чипси ноги, хајде. Ако е за ова, Не, не, за брат. кец, ха-ха. Смајли. Имаат као помина, не знам, го текстул кафе, брат. Соли многу за го деца, море. Ти покажи две имаш, јас немам ни едно. Ја имам две, ама не си школа, уште. А, така. Ја па не имам, ја немам никакви. Са среќом. Ја само Сико си го имам како менаџер. Друго ништо не ми треба. Он ти има као менаџер, бе. Да, бе, да, јас сум му негов менаџер. А, добро. Он ми е мене slave. А, Славе си Сико викаш фрли реално? пари, бе, Сико. Славе му е право име, а Сико го вика. Дека е мртна. Славче. Почнавме за сока. Дојди во епизода, ела. Дојди овде да наши да. Уш малци имаме, тој искористи, бегај. Дојди за сока нешто да кажеш ти. Пошто ние не можеме ништо да кажеме. Кај мене? А ќе ти кажам кај да седнеш, ама ајде, брат. Ја ќе нема да се му катам. А сока? А сока? Се вратиме. Шо беше муабетот? Не бе, муабетот беше дека Мандо ги презеде сите серии што ги направија. Па Тоа да, малце бе. ме зачуди. Па да бе, па и за Боба Фет. И за Боба Фет исто. Две, Тапа три беше, епизоди. тапа беше, се појави Мандо, цела сезона извади. Да спаси сезоната. Да. Што ти кажа преска? Леле, свич. Која фигура ако ти фали? Прејако. Мандото. Мандо, па Мандо е, не знам како го направи ликот, а лалде ме, човече. Знаеш зашо мислам Мандо е добар лик? Представуваш карактер, не му гледаш фаца, едно боен реално, лик што лета, што пука и го има најкјут другарчето. Што Да, сега, бе. што сакаш повеќе? И го праќат на феч квестови. Ај, ори земи три зајци, Грајнда иди цело на време. грајнда цело време. Левели Не, крева. ова Helldiver што ја играм, многу ме потсеќа на Мандо, дека уствари ти ликот го гледаш у грб, не му ја гледаш као кацигата, има она што лета као Мандо што лета, Да. наметка има, кацигата му е таква, и ја викам, јас сум Мандо. Толку? И идам и бубачките, Да, брат. да, да. Најболи, уште горгу ми фали вака да си лета до мене и топ. Ќе извадат некој мод, сигурно, Е, такво е, нешто. 100%, Ќе има значи, некој мод. Значи, играва како што е сега, само смени скин да е Мандалориан скин, знаеш како ќе се продава? А мадата и сега се продава као ненормално, ама со Мандалориан скин ќе се... 30. Без карарма. Што? Колку пари е? Да. 2500 ја земав ја. 30 евра. Едно диарамче ќе ти направам, купи ми ја. Чиста работа. Е, ќе ти направам Helldivers диорама, купи му. Да, купи ми ја играта, јас тебе диорамче, се гледаме. Не бе, ама ја немаш на вако, ја На PC ја имат? Ја на PC ја има по 2000 на PC, ја дека на PlayStation ја. Е, најголеми Епа пола диорамче. Ама не, Знаеш, овие кои што славет пола роден ден, пола диорам. Пола диорамче. Фигури една, другата ќе си ја платам, овако кеш. Одма ти кажам, ако имаш другари со кои што ќе играш, прашај ги на шо играат. Многу е битно. А, да. Не е битно Да. многу. Ама сега Битно, не можеш да играш PlayStation и PC, не можат. Сега има Абе, искочија од Helldivers со соопштение дека За две години. Што е Јас сакам да играм на PC, пошто е пукање. Не можам со тебе да играм. Океј, слушај Да, ме бе, што немаш ти зборам пукање сега. на конзола, јас не можам. И ја не можев, сега можам. На конзола игра. Ти не си играл. Муабетот е Stardew дека Valley ја играта играм. е крос платформ. Е, Јас добро, да. имам играно со луѓе што играат на PC. Сега играм. Е, па Добро. супер, бе. Епа, Го направија ли? Не, сега Не. пред два-три дена им се сјеба нешто системот, не знам што е Ликна. фрката. Многу сте пукале. Искочија со соопштение дека свесни се, знаат што е проблемот. Please, we will make it. We are Indians, please. Ќе го средат. Значи јас очекувам за ден-два тоа да биде средено. Да бе, да, пошто вака 10 души се. Што ти на тебе, знаеш колку време треба тоа да се направи? 10 души се у студио. Ама брат, функционирало тоа. Добро, зашто не го направат? Значи има некој баг Бе, празници ги фатило што, изгледа. Да, да, што им се десило у меѓувреме, што не е фрката јас да играм со некој. Фрката е не можам да го прифатам тој што е на PC за пријател. Да, бе, па тоа е фрката што зборувам, не можеш ни да играш. Значи јас можам да играм со Ама не можам ја и ти да играме заедно, треба да се паднеме случајно у партија. Абе, играјте си Valorant. Да, бе, да. Е, Valorant е добра игра, за стримање посебно е добра. Не, свесни се луѓето што е фрката, ќе го средат, значи ја очекувам. Чека од режија нешто. Чекај, Бог се јави, Бог се јави. Бог се јави. Што? Бог? Не бе, само Па, кажа. Valorant е многу добра игра. Па донеси бурек пат. Ако нема бурек, за шо да јадеме, брат? Абе, ден, секој да идеме на кралот на геймингот на фон. Како се викаше човекот? Како се вика човекот, свал сум со имиња? Одговори му на менаџерот. Не ти плаќам, бе. Ја Повише ќе ти проценти. кажам, бе, брат. Чек, кој на кого е менаџер, јас не сватив. Ама Ја не е него. битно. Одговори му на менаџерот. Зависи од случајот. Кај доаѓаат парите. Ми искочи нешто сега на Инстаграм овде, ама нема везе, да. Муабетот ми е за Helldivers, проблем немаат они да спојат да играат PC со PlayStation. Точно, тоа го Значи, зборам. играат. Можеш да играш. Ама ти не можеш да играш. Ама не можам ја и ти да играме. У моментов проблем има, не сме пробале, брат. Може кај нас ќе Па функционира. добре, купиме играта и ќе пробаме. Абе, на сите да играта, да. Дечки, giveaway следна епизода. Ќе дајам склучеви. Муабетот ми е, може да се игра, се игра, значи јас сум играл со дечки што играат на PC, проблемот е моментален, чекаме да се реши за... А знаеш дека ако си имате више као пријатели на играта, ти можеш да играш. О, кажува, официјално spokesperson за PlayStation у Македонија. Ја ти кажувам, не, многу ми, нит ме платил некој. А ако Не јас и знаеме. ти Не знаеме. Не знам. сме се здружили ти менаџер. у играта, сме се здружили у играта, ние можеме да си играме. Има Indians? Thank you for calling, tech support. Е, има, брат. Ама не ти викаат така. Go to the left. Please, How do I please, launch a sir. rocket? How do I launch a rocket? Please, sir, launch the rocket. Why did you press it? Why did you press it? No! For democracy, For sir. democracy. Those are Pakistans, we gonna kill them. Ќе не Црна работа. Ќе не исклучат Црна готово. работа, готово. Вакцини Пакистан ќе не исклучат дефинитивно. Не, муабетот ми е, ќе се среди. Среди бе, Диабло направија исто. Трпение, спасение. И вие моите во твоја фирма таму Helldivers која ја прави. Да. Неговата работиш. Не знам од преска ја Arrowhead се вика, да. А, Arrowhead се вика. Не знаеш како се вика фирмава твоја? Не бе, знам со стрела, ај моја. Моја да знам како се вика, да. Што си знам па числа, чама ги слушам. Обично кога има кога зборат да им чистам тогаш. Тогаш ги слушам, да. Активен член од тимот. Активен член. Од бордот на чистачи. Е, да се облечам и ја малце. Ништо, шо, чекај идем. Колку време имаме? Сат време. Колку снимаме? Дедо Боже? Сат? Сат и 10. Ништо, уште 6 и пол минимум и бегаме. Уште 10 на 15 минути и доста. Ништо, ме избркаја. Кафе? Нема пиво, затоа. Кафе? Пиво нема. Да, затоа. А, добро, на здравје. Секогаш 7 почнеш со стрим, брат, за пола сат, ќе фатиме. А, добро, откажал стрим, ама утре искача епизодава, таман. Одиме кафана после. Слободен. Или снимајте следна епизода дуре тука. Секој да влегој. Одма пуштајте камери, уште една епизода испукајте. Така, таа дуре тука човеко. За резерва, за некад кога ќе не мрзи да доаѓаме да пуштиме таа одма, да. Што? Кажи? Овие гости втора епизода заслужуваат, тоа ќе дојдам. Втора и трета, бе, брат. Втора и трета. Ама сико столче ти кажав, не е проблем. Да. Сико ние сите гости у нас сопчено наму ги киднапираме гостите, кога не требаат ги ставаме. Не бе, а, супер. Само пиво нека имат, киднапирајте ме. Е, ам не, и мезе, супер сум. Мезе, мезе, следен пат мезе. Можам, можам на пиво. Мезе, обавезно некој ребро овде да. Не, знаеш како. Не, и ми текна. Леле. Следна епизода ја правиме здравје втора сезона, надор, ама до нас ќе си имаме на скара. Ќе си ја пафтаме. Имаш скара кем, имаш ребро кем. Е, па, и тоа што не ви ја ќе носам у скара да пршне вака. Ја ќе носам кецела Kiss the Cook ќе пишува. Лале, готово. Па што не викнавте во ладново, бе, море? Види го. Леле, Пеца мрси. Па, ќе пафташ? Пецо ќе викаме да пафта. Пафташ? Имаш Пецо камера, само пафта. Зг, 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 зг. Е, па слушај, гости ќе не викнете тогаш, ама од другата страна на камерата. Не, бе, ќе спремиме ние. Јас ќе ви изготвам скара, не е проблем. Така е најбољ мукбенг што некој искочил. Не бе, брат, ама не. И да. Сакаш и втора епизода, таман втора сега сезона, ќе окрениме тоа. Секоја со гостинот, со било кој гостин, секоја епизода да пафтаме скара. Да, 10 Ама не сега. Е, ако се 10 кебапи, да. Чекај се, ако не викате уште еднушка со скара, не го правиме муабетов. Значи или ќе дојме на скара или не идеме. Се договоривме. Сите што ни биле гости оваа сезона заслужуваат и дека муабетот као остануваме као недокажани, ќе ги викнеме уште еднаш, ако треба и уште еднаш. Не бе, сите што беа гости во прва сезона, финале. 1 мај скара, бам. О, 1 мај. И со микрофон. 1 мај, која се? 1 мај, не е битно. Слушај, слушај, и со микрофон од оние старини од МТВ, со оние сунгери. Среда бе, среда. Среда се паѓа. Ќе ојте по човек, по човек. Среда па најубаво е среда. За срекно. Па не мора за 1 мај, бе, може да за трети. Правиме на 25 април, брат. Не, не, не. 1 мај. И така снимаме, брат. 1 мај финале, брат. Гале ти е, да. За 1 мај финале? Не, преужим. Нека, скара. Спешал епизода скара. 1 мај па две недели не нема да се Кажи си да се Менаџерот. Мов, значи ти си менаџер. Менаџерот. Менаџерот. Тебе ти е, така да. 1 мај па две недели пауза, па после па се враќаме да одјави па да се отрезиме од 1 мај да се Значи, а мисли од 1 мај пауза или од 3 мај пауза? Како е? Од 1 мај. А, многу малце славите. Не, ама тоа го прави. Или од трети. Јас мислев први, втори, трети, спојвиме. Спојвиме. Ајде пружиме рака да направиме. Е, не мора да е 1 мај, ама некој мај да направиме така специјална скара. Абе, ја ти кажав на 25 април ќе ја правиме, а ќе иде на Скара. 2 мај. Само ако не викните и пред нас го договарате ова. Не, со вас, со вас, со само вас, со Со диџеј со диџеј. Еј, диџеј Гоце ќе ни пушта музика. Една екипа ќе не бе. Еј, ми текна. Готово. Пецо, рачуне, Не е тука. кај Не е тука Пецо. Не е тука. Ево го Пецо, ево го. 1 мај, Боже. овде у дворов на МОП се прави. Пецо, смее тука да палиме, така? Запалечу пола зграда, Не. ќе верувам. Таа е, Леле, таа е, дај, таа дај епизода цигарите. ќе иде на 2 мај, ми текна идеја, има да пршти овде у дворов, да знаеш. Готово, ќе ти кажам после. Со кец или Дебели гикови лого? Све, лев, брат, ќе биде јако. Не, ми текна. Кој готово, датум? крај. Да знаеме да дојме. Па ќе видиме. Благовремено. Благовремено известен. Зашо, еј, кај си бе, брат? Се немам видено. Јави се, ќе се јавам. Ајде, Ќе се ќе те јавам. барам. Ќе те барам. Од понеделник. Охо. Не, ќе те сега барам. закажуваме и тоа е. Многу месишта. Ајде. О, ништо што ајде да се одјавуваме да си идеме на кај дома. Доста се ја договоривме за 1 мај. Скарата е Скарата договорена. Не се скарда. Фала ви на поканата за 1 мај. За ова си, за диарами си кажавме што си Најубаво си направивме мует, фала ви. Првите 10. Брзга нема Ама диарами. доста е, бе, доста е. Што? Не бе, ви супер муавет, мора лабаво. Така. Грешно ми Така, се така. вика. Не, ова ни е најлаба епизода. Да. Чак што више и капчето го симнав да. Еј, стварно, да бе. Симнучу капо. Мишо, Ајде, јавој. дечки, еј, а ова бе, стој малце, ова. На Инстаграм ќе го дадеме. На Инстаграм ќе го дадеме. Ајде, Џабе, ајде, чекавте ајде, на почеток. Дечки, Е, па јеби га. епизодава Е, на сега ќе кажам спойлер. Подеси Марио тоа. Дечки, тоа извинете. на телефон за Сега Значи ојте ние на правиме Инстаграм. giveaway, ама Пецо ќе го добие, така да Пецо со среќа Dragon Ball. Пецо ќе го добие giveaway-от или ќе го добие? Ќе го добие. Добие giveaway. Не реков giveaway. Ја кажав ги giveaway. Пецо, ја ќе ти го дадам, брат. Марио скржав. Ајде, одјаво, ајде. Ајде, дечки, ништо, гледајте на следна епизода, оваа епизода беше така малце полабава од другите. Па одлично беше шо. Да бе, да, па кажав полабава само, ништо Полабава. друго. Фала ви што ни дојдовте во емисија, се гледаме за 1 мај за таа епизода. Скарата, ако не Скарата. не Скарата. Не, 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 не. Љути, љути ќе биде. Љути. Еј, Скарани, Љута скаран. плескавица. Таа има да биде, Ау! таа има да биде овде. Слушајте ми го зборот. Уживо. Најболи епизода Е, ќе биде. уживо ќе идеме, кој ќе донира стотче, му кажуваме локација кај да дојде. Стотче мало е. Пејач, евричи, евричи. Не, Боже, мало па е не знаат, стотче. па луѓево. Ќе дојде три кебапи, стотче ујде, ме разбираш? Боже, па не знаат кај е МОФ луѓе. Абе, добро. Ние шо, ќе се правиме будари на скриена локација сме, бе, ви. Гледате чат, ќе праќаме вака пораки како индијанци. Ништо, дечки, тоа е тоа. Се одјавуваме од денес, за денес, Марио. Од денес за денес. Од денес за денес. Ништо од мене, тока е да клапаме клапа. Клапај. Чао, дечки. И ваков кадар, е. Да бе, Чекај, го правевме вака, giveaway. прво, не правевме giveaway затоа што не на Марио не му ги читаше нешто коментарите, нема везе. Да, на Пецо не му го да. Не му го дав, Има тоест, шанса му падне, ама не ќе видиме. Како и да е. Има Тачно, да. Значи, да, и ја Покажи ќе ставам на next Да, step ли? покажи само кадар дека има 292 коментари. А, да Ќе ти кажете ги дека одброиме. не местиме. Ќе ти ги одброиме, стисни уште сега. 292 бе. Добро бе, стисни уште сега ќе ги одброиме. Next Да. step. Да. О, сега дури ги собере, брат. Ево ја вака ќе ви зборам. Има Оги убав микрофон. Држи, држи. Чекај, ајде ми се гледа главчето, чекај, чекај главчето му е. Ајде, ај, ај. Чекај, вака ќе правам. Уште колку бе, ја не читам од тука. 2, 30% се, брат. Аха. Абе, добра епизода снимивме, ова ќе иде на крај. Следна епизода. Еј, следна епизода, дај уште сега да најавиме. Следна епизода со дечките од Јапан Нет МК ќе имаме. Стварно? Да. Договори, крај? Ги договорив. Не знам колку ќе има, може пак ќе бидат двајца. Или ќе биде само или Биле или Стефан, не знам кој ќе доаѓа. Ама може повеќе да дојат. 63, 66, сите нека доаѓаат. Ако бе, брат, колку е добар кадров, само тепаме време за епизода да ни влезе у Recommended, како подкаст. Ќе збориме, знаеш што, ќе збориме поише јапанштини, ние тоа што не го знаеме, аниме, манга, такви работи. Поштуем, ја многу ги поштуем Јапан општо као држава, брат. Japan. Да, многу ми се при срце. Јапонски кугли сакаш да кажеш? Опа, стотка. Ајде. И сега старт ова. Старт, да. Ајде стисни старт. Старт. И сега ќе влече 6 секунди. Оп, оп, спушти. Не, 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 у кадар, кадар. Ајде. Тргни го тоа доле, што и да е. Start now. Start now, вајда. Леле, по кринж giveaway никад не сме имале. Оп, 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 оп! Кој? Што пише? Моничеса, Моничесо четворче. Направи скриншот само. Моничесо четворче. Ајде, Мониче, дај ја ќе си направам скриншот. Ајде, Ајде, Моничесо гаси. четворче, лапај си. Ајде. Giveaway-че. Ајде, Пецо гаси. Go, go, Dragon Ball! Ајде, Dragon Ball. Моничесо четворче. Лапај. Чека, ајде, скриншотче, ајде. Ајде, Гаси, Пецо. Фала ви многу. Гаси, Пецо. Чао. Чао. Чао.